Откако Слог 1934 од Виница објави дека конечно ги регистрирала тројцата кочански фудбалери, Љупчо и Андре Коцевски и Трајче Георгиев, следуваше остра реакција од фудбалскиот клуб Осогово. Имено осоговци оспоруваат и оваа регистрација, како и во минатата полусезона, со образложение дека виничкиот третолигаш не ги исполнил целосно обврските кон Осогово. Поради тоа е поднесен официјален приговор до ОФС Кочани, во кој се наведува дека уплатените средства од страна на Слога се многу помали од реалната сума. Ваквите наводи управата на фудбалскиот клуб Осогово ги аргументира со фактот дека тројцата фудбалери повеќе години ги бранеле боите на клубот, а не само две. И при тоа појаснуваат дека тоа што градскиот фудбалски клуб Осогово по тоа име се натпреварува само две години, не значи дека толку време реално постои, туку дека клубот суштински е правен наследник и продолжувач на фудбалската традиција на најпопуларниот кочански спортски колектив. Решението во трансфер спорот помеѓу Слог 1934 и Осогово не е во надмудрувањето околу обештетувањето, туку состојбите реално да се согледаат и на тој начин да се оконча оваа сапуница од која никој нема корист. Всушност, од пат позицијата губи фудбалот, потоа тројцата фудбалери кои предолго не играат и на крај двата клуба, кои зад себе имаат долгогодишно спортско ривалство, но и традиционални пријателски односи.